Почитувани медиуми, почитувани граѓани, мене ми е навистина мило што денеска во Каменица имавме една плодна средба помеѓу општината, јас како претставник на Министерството за труд и социјална политика и владата, синдикатите, исто така и од работодавачите. Целта на оваа средба беше да се дискутира како да ги подобриме работните услови и бенефицираниот стаж на рударите. Сметам дека имаше неправедни одредби, сѐ уште тие постојат, неправедни одредби во законот, во кои што не се даваше можност да, согласно бројот на собрани години стаж, да тие може да одат во пензија. Тоа го менуваме и токму затоа ги поканувам сите граѓани, и работодавачите, и работниците, и синдикатите да коментираат на законот кој што ќе биде поставен на електронскиот систем за поставување на закони, за да може да имаме една дебата по однос на тоа дали се движиме во добра насока со ова законско решение. Ова законско решение предвидува да рударите одат порано во пензија или да одат со 40 години навршени стаж во рудник со подземен коп, или тоа е за 40 години е за мажи, 35 години е за жени. И сметам дека ова решение конечно ќе придонесе за поквалитетни да станат тие работни места, но и секако граѓаните да имаат и повеќе интерес да се пријавуваат за овој тип на работни места. Затоа што само со квалитетни работни позиции можеме да постигнеме и подобра продуктивност во компаниите, а со тоа и подобар економски раст и развој во нашата држава. Ви благодарам.